Трагите од крвавата семејна драма која заврши со убиство се сѐ уште видливи пред куќата на семејството Трајчеви во Црниче. 68-годишниот Љупчо Трајчев почина откако неговиот син го избодел со нож. Соседите велат дека проблемите на семејството се провлекувале со години. Велат дека не било првпат да се слушнат нивните расправии, но вчера ситуацијата кулминирала. По расправијата соседите ја виделе сопругата на починатиот целата во крв, пошто повикале полиција. Од МВР за случајот велат дека сега починатиот седел во дневната со сопругата кога дошол синот, ја скршил влезната врата, ја избркал жената на неговиот татко, пошто него го убил. Од Министерството за внатрешни работи велат дека 41-годишниот син веднаш по убиството ја напуштил куќата. Подоцна се пријавил сам во ургентен центар барајќи лекарска помош за расекотина на десната рака. Кога пристигнала полицијата, го пронашла 68-годишниот скопјанец на прагот од дневната соба со убодни рани од нож и констатирала смрт. За настанот бил запознаен јавен обвинител. По негова наредба, телото на починатиот е предадено на обдукција. Синот е синоќа приведен и задржан во полициска станица во Кисела Вода. Соседите сведочат дека Љупчо Трајчев бил помеѓу врвните спортисти и атлетичари во поранешна Југославија.